Ракометниот шампион Еврофром Пелестер за новата сезона во Суперлигата го представи пивотот Самуил Ристевски како најново засилување. Станува збор за младенски репрезентативец кој има 18 години, а има искуство во Суперлигата настапувајќи за Еврофром Пелестер 2. Актуелниот шампион кој одбраната на титулата ја започнува во Кавадарци против Тиквеш, добива уште едно име на позицијата на која играат Жарко Пешевски и Кајо Цикати. Средниот бек Велимир Груевски наместо во Радовиш е представен како ново засилување во Куманово. Груевски минатата сезона го носеше тресот на Вардар неготино, паузираше подлог период поради повреда, а предходно настапуваше за Скопје и младинските категории на Вардар. Груевски одигра еден пријателски меч за Радовиш, но сепак двете страни не се договори за официјална соработка за новата сезона, па Груевски беше представен како нов играч на Суперлигашот Куманово. Ново име во Радовиш е десното крило Виктор Марковик, кој во редовите на повратникот Радовиш доаѓа од екипата на Аеродром, а предходно го носеше дресот на Ехона. Во Радовиш предходно беа представени левото крило Слава Јанковски, средниот бек Петар Стојановски и левиот бек Марко Стојанов, а пред враќање во својот поранешен клуб и десното крило Филип Трајанов, а во следниот период и официјално треба да биде потврдена соработката со Радовишанецот. Новата сезона во Суперлигата екипата на Радовиш ја отвора на домашен терен против Охрид.